Почитувани добар ден. Денеска сме во кабинетот на директорот на една од најпрестижните научни институции кај нас, Институтот за национална историја, професор доктор Драган Георгиев, кој истовремено е и дописен член на Македонската академија на науките и уметностите. Повод за денешниот разговор е престојната ноемвриска средба за заедничката мешовита македонско-бугарска комисија за историски и образовни прашања, што беше формирана согласно договорот за добрососедство со Република Бугарија. А морам да потсетам дека професорот Георгиев е прв човек на македонската комисија. Професоре, за почеток, како ја оценувате досегашната работа на заедничката мешовита комисија? Досегашната работа всушност нели имаше две средби, една во Софија, една во Скопје, и јас сум задоволен од досегашната работа на тие две средби, кои всушност и од кои само едната беше посветена на проблемот на соучебниците со кои се задолжени двете комисии. Првата средба беше повеќе од технички карактер, односно утврдувавме правила, принципи и методологија на работа на комисијата. Втората средба, која се одржи во Скопје во почетокот на октомври, веќе започнавме со анализа на учебниците и периодично од праисторија, антика и среден век, како што хронолошки и се структурирани учебниците во Бугарија и во Македонија, и стигнавме до средниот век, имавме сериозни дискусии, сериозни забелешки имаше и на двата, и на учебниците во двете држави, и јас мислам дека имаме до сега барем една работа професионална и на задоволително ниво. Според некој непишано правило, пред секоја средба на комисијата во бугарските медиуми, случајно или не, се крева некаква бура. Според вас, што е причината за тоа? Добро, ова е чувствителна тема и за двете обшества, за двете јавности во Бугарија и во Македонија. И секогаш, откако нели е формирана комисијата, ние сме тука некаде, работата на комисиите е на врвот на интерес од јавноста, вклучувајќи ги нели настаните во Македонија, околу Македонија, договорот со Грција и меѓу нив и тој договор со Бугарија, и таа тема за учебниците и за историјата е секогаш на има високо место како интерес за јавноста. Добро, не би рекол дека има некоја тенденција од бугарска страна да се намерно вади нешто во јавноста пред нашите средби. Тоа, јас предпоставам мислите на професорот Илчев, да, што има во медиумите во Бугарија. Тоа е едно негово видување кое на база на анализа на нашите учебници го изнел во јавноста. Истите анализи се правени и од наша страна, на бугарските учебници, бидејќи ние во меѓу двете средби ги разменивме учебниците. Толку ли се лоши нашите учебници што извлекуваат заклучок дека не постои учебник во Македонија по историја што не треба да се менува? Не би рекол дека баш така е на тоа ниво, меѓутоа имајќи во предвид дека содржините од основно школу, наставните програми се повторуваат и во средно школу во нашиот образовен систем, само во малку проширен проширена димензија се наставните единици, затоа може да се каже дека она што ќе биде детектирано во учебниците од основно школу ќе биде детектирано како нели забелешка од бугарска страна и во учебниците во средните школи. Истото важи и за бугарските учебници, она што е во првите класови што важи и во средните класови. А во однос на тоа дали постои, дали толку се грешни нашите учебници, не постои, јас би рекол, учебник не само кај нас македонски, туку и на целиот Балкан во сите држави каде што не можете вие да најдете забелешка кога од собствена страна ги перцепирате тие учебници. Така да постојат голем број забелешки од наша страна на бугарските некој од нив учебници.
Например, една од тие генерални забелешки кои ние ја предочивме на бугарската страна е тоа што македонска територијата на Македонија, зборувам за цела Македонија, не само на Република Македонија, а конкретно нели за Република Македонија, во бугарските учебници е третирана како бугарска територија, уште од средниот век. Ова многу ги погоди бугарските медиуми. Зошто? Видете, станува збор за историографија македонската и бугарската, во која одредениот наратив е граден на тој начин на кој е граден, нели, и во кој одредени, би рекол, национални идеи се вградени во учебниците. И во тие учебници во Бугарија, Македонија од секогаш е третирана како бугарска земја. Тоа е резултат на бугарската историографија. Македонија од секогаш била третирана во бугарската историографија како бугарска земја. И затоа тоа се отсликува и во бугарските учебници. И кога именно затоа работата на овие комисија е толку чувствителна и треба да трае подолго време, бидејќи градене таа перцепција на Македонија во бугарското општество и сега вие не можете преку ноќ да тоа да го пресечете. Тоа што дојде како информација од бугарските медиуми е дека треба да се менува тонот во учебниците. Што точно според вас подразбира тоа? Генералната забелешка на Бугарската комисија дека тонот во македонските учебници е антибугарски. И во таа смисла е и оваа забелешка дека треба да се менува тонот. Например, јас во известна смисла би се согласил со нив, например, постои во некои учебници наши дека потеклото на бугарите било турско-монголско и дека тие биле скитачки племиња, кои се преселувале од место на место. Тоа беше извадено и како пример. Како пример, да. И тоа е забелешка од бугарската страна. И јас тука можам да прифатам дека ако бугарската страна смета дека тоа е навредливо за нивна страна, нема причина ние во нашите учебници, македонските учебници, да го потенцираме тоа. Зошто ако тоа создава непријатно чувство, непријателство во Бугарија, ние да го потенцираме тоа. Во крајна линија, што му значи на еден ученик од пето одделение да знае дека бугарски народ имал или немал такво потекло? Тоа едноставно може да се прифати таа забелешка и сета историја во тие учебници доводи без една ваква, која создава, за жал, негативни чувства кај бугарскиот народ. Во овој контекст беше споменато дека во иднина во македонските учебници ќе се наведува извор за одредена, како да кажам, област или урок, да четиво да кажам, во оригинал, без да се користи официјалниот македонски јазик. Како е тоа замислено? Ти има ли последици некакви? Се уште мислам дека сме многу далеко од тоа за да ги концепираме лекциите во учебниците или наставната програма по историја. И за тоа конкретно не сме разговарале. Тоа се само некои идеи кои во иднина би биле ставени како практична примена во учебниците или не би биле ставени, ама меѓутоа далеко сме од тоа да донесеме одлука дека на тој начин ние ќе предложиме на владите да се прават учебниците по историја. Така да овде мислам дека е тоа повеќе на ниво на некоја далечна идеја која чија реализација е неизвестна. Во овој контекст сакате да кажете дека овој месец нема да се случи тоа што се најавува преку медиумите, конечно ќе се знае Чивцар, бил Самуел, Климент, Наум, Кирил и Методи? Јас не би ги поставил така работите. Значи, ние имавме исто една генерална забелешка на втората средба, дека и во учебниците во Бугарија и во учебниците во Македонија се национализира средновековното минато. Невозможно е вие да го национализирате, да ги национализирате Кирил и Методи и да кажете тие беа бугари или беа македонци. Тие беа византијски мисионери. И невозможно е вие на еден ученик во средно или во основно школу да му кажете они беа бугари или македонци. Вие тогаш давате погрешна
информација на ученикот. Затоа не верувам и дека ние на следната средба, кога конечно ќе расчистиме дали тие биле бугари или македонци, дали биле јазикот македонски или бугарски, бидејќи генерално и општо прифатено е тоа во историографијата, не можете вие ретроактивно да ја политиката на денешните современи држави да ја пренесувате во средниот век. Тоа е етницизирање и национализирање на средниот век, кој не го дозволува тоа од низа теоретски причини. Она што значи денес македонец и она што значи бугарин не значи исто пред 1000 години. И затоа по мене е неприфатливо вие да им дадете националност на браќата Кирил и Методи, на Климент и Охридски или на нивниот јазик. Апсолутно е тоа не според мене не соодветно за едно учење. Во секој случај ова не го спорува тоа ниното се словенски. Именно. Тука јас мислам лези клучот со кој можеме да постигнеме некој договор со бугарската страна. Тие се словенски просветители, тие се мисионери кои му нудат една писменост на словенското население овде. Тие воопшто немат идеја браќата да ги ни бугаризираат или македонизираат. Тоа е надвор од умот, затоа што ниту изворите тоа го дозволуваат. И може една работа што се забележува, тоа е дека како сите бугарски забелешки да завршуваат со употребата на терминот окупатори и окупација за време на Втората светска војна. Може ли така лесно да се ретушираат историските факти или тука македонците живееле и се образовале во погрешен правец? Ние се уште не сме дошле нели до Втора светска војна и до тој проблем што неминовно ќе се појави терминот окупација. Меѓутоа, од формално правен аспект, присуството на Бугарија како држава, како војска овде, не може да се дефинира поинако, освен како окупација. И тука ќе има сериозни дискусии за тоа, меѓутоа, терминот окупација не е погрешен за нивното присуство тука. Тие навлегува на територијата на една држава и ја окупираат оваа територија тука. И тоа е окупација, јас не знам како поинако би можело тоа да се дефинира. Меѓутоа, кога ќе дојде ред на таа нели тема, ќе имаме сериозни дискусии за тоа, ќе ги видиме нивните аргументи зошто би требало тоа да се ете представи на поинаков начин, ние ќе имаме наши аргументи и нигде не пишува во договорот дека ние мора да се согласиме за се. Апсолутно, имаме апсолутна академска слобода ние да не се согласиме со ништо и во крајна линија ништо и да не предложиме на владите ако не се согласиме. Така да ќе зависи, се ќе зависи од аргументите и од дискусиите кои ќе ги водиме на тие средби. Професоре, за крај, само уште едно прашање. Дали по подпишувањето на договорот со Бугарија на извесен начин се доведуваат во прашање или ако сакате колку би биле функционални донесените решенија во научно-истражувачката област, што директно или индиректно навлегува во автономното и слободно изградување научни ставови и констатации во науката во едната или во другата држава? Прво сакам да стане јасно и на јавноста и на сите дека ние воопшто не навлегуваме во историографијата, во академската историографија која се пишува на едно академско професионално ниво. Значи, работата на двете комисии е се учебниците. Ние не навлегуваме во историографијата. Ние на нито еден историчар, нито во Бугарија, нито во Македонија, ќе му кажеме од сега натаму вие нема да пишувате вака, ќе пишувате ние како што ќе ви речеме. Академската слобода овде останува недопрена. Професорите остануваат академски целосно независни, во склад со нивните етички, морални и професионални норми да ја пишуваат историјата. Тоа значи дека нашите научници не треба да стравуваат од било какви казни? Абсолютно не. Јас немам никаков легитимитет на нив да им кажам и да им забранам немојте да пишувате вака. Тоа би било нели цензура од највисок степен. Станува збор за анализа на учебниците и за обид тие учебници да се подобрат. Оние места каде што ги чувствува македонската страна како загрозување на не би рекол нели на идентитетот, него она што е пречка, ние сметаме дека е забелешка, дека не се совпаѓа со
нашите видувања на некои процеси настани во минатото и бугарската страна, она што ќе го види на ист начин во нашите учебници, да се обидеме да го протолкуваме и представиме на поинаков начин и на следните млади генерации да им дадеме можност да учат историја која нема да создава чувство на непријателство ниту во Бугарија кон македонците, ниту за во Македонија кон бугарите, дека ние сме некои вечни непријатели и дека ние треба да се пазиме едни од други. Значи, станува збор за правење на учебници во кои ќе се избегнат негативните стереотипи кои се присутни и во двата учебници. И следните генерации кои ќе учат од тие учебници да имаат една порелаксирана историја, затоа што по мене е неразумно е вие да создавате непријатели во Бугарија и бугарите во Македонија за нешто што се случило пред 1500 години. Мислам, тоа е неразумно генерациите млади да растат со такви работи, да се ние дискутираме дали браќата Кирил и Методи биле бугари или македонци. Според мене е тоа нелогично. Ќе ми извините, професоре, морам да забележам нешто. Деновиве во Ману се одржа средба на бугарските довинари, меѓународна средба, во чија организација беше во соработка со нашата државна агенција МИА. И сега се најдовме во една парадоксална ситуација, додека новинарите од двете држави и од други соработуваат веќе на известен начин, на еден од бугарските медиуми, водителот, чии гости беа представници од македонско-бугарското друштво за пријателство и соработка, го почна разговора со забелешка дека Македонија треба да се припои кон Бугарија. Сепак, наспроти таа соработка на новинарите, има поединци кои си прават излети и тоа на јавни медиуми, кој што сепак сметам дека не дозволиво. Така е, така е. Поединци секогаш ќе има такви. Тие никогаш нема да престанат да постојат. Меѓутоа, пак ќе кажам, тоа е резултат на едно деценијско, неколку деценијско создавање на разни митови, стереотипи и во Македонија, и во Бугарија. За Македонија како бугарска земја, кај нас за создавање нели на мит за цела Македонија, за етничка Македонија, за спојување на трите дела на Македонија. Според мене тоа се работи кои веќе се останати во историјата. И дека кога доаѓате вие да учествувате на една конференција во Република Македонија и да го почнете разговорот, на тој начин тоа покажува недостаток на елементарно домашно воспитување. Вие мора да ја почитувате државата во која одите, ако таа ве почитува на вас. Така да такви излети имало и ќе има секој пат. Меѓутоа, јас токму и комисијите кои се создадени, мислам дека треба да работат во тој правец, да ги разбијат тие стереотипи, да ги релаксират односите меѓу народите, а и меѓу државите, и дека прифаќањето на нешто од минатото, нашето поправање на перцепцијата на минатото и нивно поправање на нивната перцепција за Македонија не можат да наштетат на двете држави, напротив, можат само да придонесат ние да се разбереме подобро и во иднина да гледаме на еден многу порелаксиран начин на тоа минато. Во крајна линија, постоењето на нашата нација македонска и постоењето на бугарската нација не зависи од тоа што се случило пред 1500 години или пред па и 150 години. Постојањето на оваа нација се темели на еден на многу други елементи, процеси кои се случували, не зависи од тоа дали еден човек бил бугарин или македонец во минатото. Затоа, повторно тоа, генерално бугаризирање на и деценијско бугаризирање на Македонија и како територија и како народ не води кон тоа да се надминат тие негативни стереотипи и гледање што ги имаме меѓу двата народи и двете држави. Ќе успеете во тоа? Јас сум оптимист. Професоре, ви благодарам многу на разговорот. Благодарам и на вас.